Во изминатите два дена во јавност излезе еден дел од документарната емисија «Заговор против воздухот» од Истражувачка репортерска лабораторија. Моето внимание го привлече професионалното направено истражување, подкрепено со докази и документи. Како градоначалник на Општина Каваци, но како и граѓанин на Општина Каваци, не можам да останам равнодушен на се што слушнав и видов. Ова професионално направена емисија, поддржана од Международниот проект за истражување на организиран криминал и корупција, го доведе во прашање квалитетот на воздухот во Општина Каваци. Не смееме пред се, како градоначалник и општина, да дозволиме интересот на бизнис секторот да биде пред здравјето на граѓаните. Со увоз на отпадно гориво, кое е забрането во Европска унија, а кај нас се увезува како мазот и се потребува, а знаејќи дека тоа има смртоносни последици, некој мора да сноси одговорност. Ги повикувам надлезните институции, Министерството за економија, Државниот пазарен инспекторат, Министерството за животна средина, како даватели на интегрираната еколошка А дозвола, Царинската управа и Инспекторатот за животна средина да ги испитаат изнесените информации и докази во емисијата и да постапат согласно своите надлежности. Доколку има било какви пропусти, доколку законите во нашата држава пак се спротивни со законите од Европска унија, би повикал на подхитна интервенција во самата законска регулатива. Согласно податоците во емисијата, најголем корисник на ваквите мазут, отпадно гориво, се јавува поранешното фени индустрии, односно Euronickel индустрии, со потрошувачко од 2500 тони месечно. Една толку голема и гигантска компанија, како што е Euronickel Кавадарци, со над 1000 вработени, нејзиниот менеджерски тим имаат одговорност пред се за безбедност на своите вработени, нивните фамилии и одговорност на целото население на Општина Кавадарци. Затоа потребно е Euronickel да преиспита со кои компанији соработува, какви суровини согорува, колку се професионални фирмите со кои соработува и дали презема сите чекори за заштита на животната средина. Јас сум свесен дека многу семејства екзитираат од оваа компанија и компанијата има значење и улога во развој на стопанството во нашата општина. Но животот и здравјето на жителите на Општина Каваци сега што е да биде на прво место и најважно од се. Јас морам да потенцирам да кажам дека Општина Кавадарци има една мерна станица при Министерството за животна средина на државно републичко ниво и три мерни станици кои што се инсталирани од Универзитетот Гоце Делчев со донација за Општина Кавадарци. Да, и тука можеме да потенцираме да видиме дека ние имаме во различни временски периоди, во различни временски зони од годината различни временски податоци добиени, односно вредности на PM частичките. Меѓутоа, PM частичките 2,5 и 10 не се само тема на разговор, тука зборуваме за нееколошко, односно за токничко гориво, кое што е забрането за горење. Значи, покрај создавањето на PM частичките, кои се мерливи и видливи во делот на нашите станици, ние не можеме да го мериме токсикологијата, односно колку е токсичен воздухот и колку е загаден, покрај овие два параметри. Така, тука станува збор за веројатно за подсериозно лабораториско испитување и на самите издувни гасови кои што излегуваат од ова гориво, меѓутоа и на другите метали кои што ги содржи горивото, веројатно на хемискиот состав. Јас морам да бидам искрен дека ова работа ја дознав од емисијата која што лично ја гледав, а тоа е Заговор против воздухот и тоа е само еден дел од емисијата. И претходно немав ниту информации, ниту кои се добувачи, а морам да кажем како општина дека Euronickel директно е под Министерството за животна средина, односно со интегрираната А дозвола која што ја дава државата, односно Министерството за животна средина, така да немаме директни ингеренции во делот на екологијата. Затоа е овој денешен прес, јавно, транспарентно и објективно, после моите сознанија и гледањето на емисијата, доколку сите институции уште денеска и утре не се вклучат во земање на проби од репроматериалите, од сите суровини покрај мазот, кој што е тема на веќе докажлива суровина,
да земат проби. Јас како градоначалник ќе ги употребувам сите мои правни можности и действија. Пред се ќе го свикам советот како воредна седница на општина Кавадарци и да донесеме заеден заклучок да тоа го направиме на повисоко ниво и да го побудиме цело. Не верувам дека институциите на оваа цела ситуација ќе бидат неми и не верувам дека ниту една институција од државите во државата од денеска натаму доколку има нешто би го ставила тоа во мирување. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.